Главниот град на Босна, Сараево, е украсен со постери за еднодневната посета на папата Франциско на градот на 6 јуни. На тезгите низ градот може да се видат капи, маички и бежови. Папата ќе се моли за мир и меѓуетнички дијалог за време на мисата на Олимпискиот стадион, на која се очекува да присуствуваат 50.000 луѓе. Последниот понтиф кој ја посети Босна и Херцеговина е Јован Павле II, кој беше во Сараево во 1997 година и во Бања Лука во 2003 година. Во главниот град на Пакистан нова брза автобуска линија беше отворена со која се поврзува Исламабад со Равалпинди. 500 милиони долари вредната автобуска линија има сопствени станици, како и специјални ленти и мостови кои може да ги користат само автобусите на таа компанија. Линијата беше пуштена во употреба од страна на пакистанскиот премиер Наваз Шариф. Во Грузија волонтери го чистеа приватниот центар за животни откако 15 кучиња се удавија во поплавите предизвикани од поројните дождови. Прифатилиштето е во сопственост на милионер кој е љубител на животни. Првиот кат на центарот бил целосно уништен. Во него живеат околу 500 кучиња, неколку мечки и еден чакал. Во главниот град на Киргистан, Бишкек, се одржуваат првите Централноазиски олимписки игри во танцување. Учесниците од соседните земји се натпреваруваат во неколку категории, меѓу кои поп, хип-хоп, етнички и боливудски стил на играње. Околу 1000 танцувачи на возраст од 5 до 25 години земаат учество во натпреварите.